СДС се прави газда на тук имот и дава ветувања кои законски немаат никаква врска со општината. Дали се работи за крајно непознавање на надлежностите или намерна популистичка манипулација? Во секој случај, губење време, замајување и давање ветување кое е невозможно. А фактите велат дека владата на Заев во секој момент може да даде одобрување за реализација на обезбедените средства на Елем за проектот за реконструкција за Копанки и приказната да заврши среќно за сите. Толку е едноставно, но на СДС му требаат локал патриотски и емотивни теми за кампања, во немање на други издржани идеи. Наместо да ги прашаат Заев и Ангјушев, дали и Копанки и скипатеката на Пелистер ќе влезат во пакет во бајадера бизнисот за продажба на РЕК, локалните послушници на Заев во Битола му помагаат во пеколниот план, купувајќи време со пренасочување на вниманието. Но планот им е прочитан и ќе биде казнет од битолчани на 15 октомври. Политичката кампања изминува, а од ДПМНЕ и Илиовски ги слушаме старо-новите проекти кои ги витуваат во сите нивни изборни кампањи и кои досега требаше да бидат направени. Едно од тие нивни лажни ветувања е и планинарскиот дом Копанки во срцето на Пелистер. Иако како што најавија денес и самите знаеле дека овој објект не е под ингеренција на локалната самоуправа. Повеќе од 4 години не убедува дека ќе биде изграден. Па така, и оваа кампања, кандидатот на ДПМНЕ, Зоран Илиовски, повторно ветува дека ќе го направи. Како да заборави дека во изминатиот мандат, како пратеник во Собранието на Република Македонија, ги гласаше буџетите во кои беа одбиени сите амандмани на СДСМ за изградба на планинарскиот дом Копанки. Наместо тоа, тој поддржа трошење на парите на битолчани за споменици и фонтани во Скопје, за панорамско тркало во Вардар, за рајска градина во аеродром и уште многу други вакви проекти. Во нивната програма ветува дека ќе се залагаат за планинарскиот туризам. Истото го има и во изминатата програма, во која ветија дека ќе изградат хотелски комплекси во Нижополе. Истото требаше досега да биде завршено, но и од него нема апсолутно ништо. Повеќе од очигледно е дека проектите кои ги ветуваат ДПМНЕ остануваат само на хартија.